Сите испитувања укажуваат дека гробот на Александар Македонски се наоѓа кај Марвинци. Ова го тврди Паско Кузман, поранешниот прв човек на Управата за заштита на културното наследство. Станува збор за просторот кај големите гробишта пајонски, што ги викаме, големите стари пајонски гробишта, кај Исар Марвинци, каде што има околу 10.000 гробови. И не е ништо чудно да се заклучи дека некаде тука се наоѓа гробот на големиот војсководител. Е, сега тоа се, реков, се заклучува и врз основа на литературата и старите извори книгите. Паско Кузман своето археолошко мислење го темели на археолошките предпоставки на кои укажува археолошкиот терен, а тврдењето го темели и како теорија спротивна на онаа прифатена од римско време, за која постоеле и антички извори кои укажуваат дека мајката на Александар, Олимпија, преку еден од неговите најблиски генерали, организирала да се направат две кочии, од кои едната заминала за Египет, а вистинската да го донесе телото во родната Македонија. Но и кога е донесено телото морало да биде тајно закопано, за да не се користи за преземење на власта. Ако објавам каде точно е гробот на Александар, може да дојде до Трета светска војна, вели Кузман, кој ова сознание за денешницата го споредува со откривањето на гробот на Исус. Која би се открило сега во овие околности, во овој зоријан свет, од светски волци, тогаш би се случило нешто кое не би било добро. Најпрве со комшите би имале проблеми, а потоа и со нивните подржатели, така да би можело да дојде до непосакани последици ситуации во смисла која што ве кажав. Паско Кузман од 2006 до 2013 беше директор на Управата за заштита на културно наследство. Во јули 2014 беше осуден на 3 години казна затвор за случајот за незаконско откупување и продажба на археолошки предмети, познат во јавноста како Фаланга 2.